Почитувани представници на медиумите, ви благодариме што дојдовте денес на оваа пресконференција која што ја организираме во Домот на културата во Општина Пробиштип. Со една убава цела, тоа е одбележувањето на денот на планетата Земја. 22 април е токму денот на планетата Земја, кој што се слави низ целиот свет некад од 1992 година. И од аспект на заштита на планетата Земја, на заштитата на почвите, водите на планетата Земја, овој ден се одбележува и денес преку презентација на тоа кое што е сработено преку еден важен проект за Општина Пробиштип и за Универзитетот Гоце Делчев, а тоа е проектот Биоотпад. Се обидовме да ги поврземе овие две работи, заштитата на планетата Земја, со овој проект, затоа што станува збор за доста скап проект кој што се работи помеѓу повеќе партнери преку ИПА програмата. Станува збор за проект кој што го вклучува и Универзитетот Гоце Делчев и Општина Пробиштип како лидер во Македонија во обработката на биоразградливиот отпад, за што повеќе ќе ни каже и градоначалникот кој што денеска е присутен, градоначалникот на Општина Пробиштип Драган Анастасовски. Велат. Почитувани присутни, почитувани медиуми, како што каже и Диана, благодарам денеска го одбележуваме денот на планетата и по тој повод имаме пресконференцијата за овој пилот проект за Општина Пробиштип да го промовираме, бидејќи Општина Пробиштип ја има таа привилегија да бидеме прва општина во Република Македонија со еден ваков проект. Она кое што мене како градоначалник ме прави горд и сум убеден дека овој проект ќе даде резултат. Впрочем, основното начало кое што јас се образав и локалната самоуправа, тоа е подобрувањето на животната средина. Сакам да информирам дека овој проект ќе чини 270.000 евра. Тоа се средства пат на донација од европските фондови, така да Општина Пробиштип со ова добива една огромна привилегија и можност за нашите сограѓани да бидеме прва општина да платиме сметки доколку проектот биде ефективно го реализираме. Јас сум убеден во тоа дека реализираме да имаме прва општина, да бидеме прва општина каде што граѓаните ќе имаат можност да плаќаат онолку сметка колку што ќе фрлаат. Предвидено е да има 3 компостари на територија на Општина Пробиштип. Имаме неколку целни групи да опфатиме. Едната целна група е угостителските објекти. Да отпадокот од храната го фрлат во овие компостари, но и две населби на територија на Општина Пробиштип. Целта, ја повторам, на овој проект е преку практично и научно истражување да околу единиците да покаже ефикасност на воспостување на новиот систем за собирање на отпад кој неминовно ќе мораме за многу краток период според директивите на Европската Унија да веќе и сите општини вакво нешто и практикуваат. Затоа, повторувам уште еднаш, она кое што ме прави горд како градоначалник на Општина Пробиштип е моментот да имаме еден ваков проект во делот на животната средина, да бидеме прва општина во Република Македонија каде што ќе реализираме еден ваков проект, а сите останати општини ова ги чека во периодот кој што ни следи. Станува збор за соработка помеѓу Република Македонија, Република Грција, Република Кипар. Значи, проект кој што е меѓуграничен проект во соработка со Универзитетот Гоце Делчев. Впрочем, од таму дојде и иницијативата, ако не сум нешко оди ръководителот на одделение, така да може и да подетално во тој период или професорот Васко да каже. Меѓутоа, ако како што го разбрав прашањето, не гледам никаков проблем да биде вклучена една високо образована установа, односно професорите бидат вклучени во овој проект. До крајот на 2018 година ќе бидат поставени компостарите, така да ќе следи период и веќе во есенскиот период да можеме да отпочне оној период на следење како работат компостарите, колку семејства ќе бидат вклучени во
очекуваме да бидат ова месец некаде околу септември, октомври. Така да европските практики, европските трендови со овој проект, но и со повикот кој што ќе аплицираме сега, покажуваме дека Општина Пробишти будно ги следи овие чекори. И благодарам.